не само како комисија, туку и како собрание, имаме можности и во други пригоди да ги наметнеме нашите согледувања по однос на најдоброто можно законско решение, така да јас сум повеќе заинтересиран да ги слушам тука присатните, професионалците, професорите, искусните луѓе кои ја немат можноста што ние ја имаме. И се надевам дека и министерот со најдобра волја и ние како комисија со укажувањата, сугестиите и препораките на ДИКАВ ќе ги имаме предвид и вашите евентуални сугестии, препораки, укажувања,